Универзал Бенд не ја исклучуваат можноста за скоро време да издадат албум. Како што истакнаа од групата, тие веќе имаат доволен број песни за албумот. Новите видеозаписи кои неодамна ги реализираа за двете нивни нови песни «Љубов или навика» и инструменталниот «Закон Чочек», Универзал Бенд веќе го најавуваат и својот прв албум. Како што истакнува Алмир, вокал на бендот, не исклучуваат можноста заедно со Амет, кој во голема мера се јавува како автор на песните, да направат и албум. Па размислуваме на тоа со Амет, еве како сме заедно више во група. Тоа ни е во план. Ние ќе си продолжиме со снимање на нови песни, на спотови, па и наш албум во иднина. Бендот Универзал е баран насекаде со свои настапи, особено сега во летниот период, кога е екот на бројните свадбени свечености. А повеќето сме барани из Скопскиот регион. Да. Имаме понуди некои од побарувачки, од Дебар, Кичево, па со текот на времето ќе видиме. Универзал Бенд неодамна беа на кратка турнија во Швајцарија, каде се најповеќе барани токму во оваа земја. Не ја исклучуваат можноста за настапи турнија и во друга земја каде што се во тек на преговори.